Последни вести денеска, добро вечер. Под слоганот "Вистинскиот избор", владачката коалиција предводена од ВМРО ДПМН вечерва од спортската сала Јане Сантански во Скопски аеродром го одржа првиот митинг во кампањата за локалните избори закажани за 19 октомври. Своје обраќање има лидерот Мицкоски, кандидатот за градоначалник на Скопје Орце Георгиевски. Еве дел од нивните обраќања. Немојте да се залажуваме дека оваа битка се само обични локални избори. Ова се избори за финалната битка за тоа каква држава сакаме. Ова се избори за тоа каква порака испраќаме до сите оние кои урива наместо да градат, правеа представа наместо да штитат. Нив ги симнавме од власт, но сега треба да ги поразиме и да ги испратиме во пензија. Собрани сме со мислата дека Скопје мора и може да биде град во кој ќе се живее пристојно, убаво и безбедно. Град кој ќе носи чиста емоција и искрена љубов од својот народ. Денес, гледајќи ве колку сте бројни, го гледам вистинскиот ритам на градот, неговата душа, неговата надеж, но ја чувствувам истовремено и неговата мака. Гледам една огромна, насобрана желба. Ја гледам решителноста на Скопје да се издигне од калта и апатијата, да се избори со сите предизвици и сите препреки. Да биде градот кој ќе биде сигурна иднина за нашите млади, но и спокојно и пријатно место за нашите постари. Опозицијската коалиција предводена од СДСМ под слоганот "Се бориме за нашиот дом" во овие моменти одржува митинг во Крушево, а првиот предизборен собир во кампањата го има попладнево во Демирхизер. Лидерот Филипче рече дека ВМРО ДПМН ги разочарало граѓаните и не исполниле ниту едно ветување, а своје обраќање имаше и кандидатот за градоначалник Златко Кузмановски. Сите гледаме како после 1,5 година централна власт и повеќе од 4 години локална власт, ВМРО ДПМН се неспособни да донесат промени и да работат во интерес на граѓаните. Се грижат само за себе, за својата удобност и исклучиво за своите членови. Ветија правда, а донесува неправда. Ветија реформи, а не започна ниту една. Наместо независно судство, поставуваат своји роднини и пријатели за суди. Дали ова гордата Македонија која вети? Време е Демирхизер да добие честно, отчетно и одговорно раководење. Кандидатот за градоначалник на ВМРО ДПМН, а воедно и актуелен градоначалник, вети многу, но реализацијата е нула. Вети реконструкција на локални патишта, а само ги продолжи проектите на претходниот градоначалник на СДСМ. Нашата визија е јасна. Младите да ја гледаат својата иднина тука, дома, а не во други држави. Антикорупцијската комисија соопшти дека до денеска само 635 институции или 42% ја испочитувале законската обврска и пред стартот на кампањата доставиле податоци за бројот, видот, регистарските таблици и возната состојба на сите службени возила со кои располагаат. Обврска да достават податоци има вкупно 1514 институции според податоците на Централниот регистар. Од доставените податоци од 635 институции, во регистарот досега се објавени информации за 578 институции кои располагаат со 6637 возила, додека 57 институции известиле дека не располагаат со возила. Од 879 институции што не доставиле информации, според податоците на МВР, ДКСК констатирала дека 192 институции располагаат со 2028 возила, но не доставиле никакви информации до комисијата. УЈП ги проверува наводите што ги објави ИРЛ во врска со комуникацијата што нивни инспектори ја имале со газдите на дискотеката Пулс, соопштија оттаму. Откако јавното обвинителство се правдаше дека не биле опфатени со истрагата, бидејќи таа била за пожарт. Михајло Видимлиски.
Драган Паунов, инспектор во УЈАП, инаку брат на ВД председателката на кривичен Даниела Димовска, бил во постојан контакт со синот на газдата на дискотеката Пулс Дејан Јованов Деко. Во сторијата која ја објавирала, бе обелоденети пораки помеѓу Михајло Јованов и инспектори од УЈАП, ДПИ и полицијата. Комуникацијата посочува на дојави до дискотеката пред да има инспекцијска контрола, сомнеш за подмитување со подароци, а се наведува и дека полициски инспектори наводно биле редовни гости во објектот кој работел иако не ги исполнувал неопходните услови за тоа. Од јавното обвинителство одговорија дека оваа комуникација е дел од доказниот материјал и по неа се постапува и се вршат проверки. Законските надлежности на УЈАП се однесуваат на контроли за даночни и финансиски прашања, а не на безбедносни аспекти, па од тие причини тие не беа опфатени со поднесеното обвинение. Действија кои не можат да се доведат во контекст со последицата изразена преку кривичното дело, тешки дела против општата сигурност од член 292 од КЗ не беа предмет на ова обвинение, па проверките во однос на УЈАП се вршат во контекст на евентуални коруптивни и други кривични дела на поединци. Од Управата за јавни приходи за Канал 5 вела дека се преземаат соодветни активности за обезбедување на релевантни докази поврзани со објавените наводи, вклучително и можната инволвираност на споменатите даночни службеници во други слични действија. Прашан за коментар околу сторијата на ИРЛ, премиерот Христијан Мицкоски рече дека секој кој е поврзан со случајот треба да одговара, но и дека не е задоволен од работата на обвинителството. Ако е прашањето дали сум задоволен од работата на обвинителството, мојот одговор ќе биде не сум задоволен. И токму тоа беше причината зошто поддржавме во парламентот смена на Коцевски, а зошто СДСМ и ДУИ не ја поддржаа смената на Коцевски, тоа е друго прашање. Така што треба секој оној кој што на било каков начин и во било каква форма има било каква поврзаност со тој случај да биде изведен пред лицето на правдата. За председателот на СДСМ Венко Филипче пак сторијата на ИРЛ е доказ дека власта направила се за да ги заштити своите функционери. Ние изминатиот период видовме дека оваа власт направи се да заштити своји функционери во истрагата за Кочани. И еве сега гледаме дека практично тие биле многу чести гости и привилегирани гости на таа дискотека. Плюс да не беа нашите пресконференции кои што обелоденувавме многу работи факти, огромен дел и од тие што беа офатени немаше да бидат офатени со истрагата. Јас жалам што можам да констатирам дека вчера преку тоа мислам дека го видовме најгрдото лице на оваа власт. Од Скопскиот кривичен суд вела дека до крајот на неделата се очекува да се одлучи дали ќе го прифати обвинението, а одолговлекувањето на постапката за негова оценка го правдаат со тоа што се работи за обемен предмет и доставата кај дел од адвокатите не можела да се реализира на време. Со оглед да во овој момент сите обвинети и нивни бранители го имаат примена обвинителниот акт и на 3.10.2025 година истекуваат сите законски рокови за прием и достава на приговор, со што се исполнуваат сите услови за оцена, па се очекува актот до крајот на неделата да биде оценет, зашто јавноста и странките ќе бидат навремено известени. Посебна истрага за 10 полициски службеници од Кочани и Штип се води во обвинителството за гонење на организиран криминал и корупција, од каде вела дека активно се постапува и се анализираат прибраните докази. Бугарскиот министер за транспорт Гроздан Караджов соопшти дека на почетокот од ноември со македонската влада ќе биде потпишан договорот за изградба на заедничкиот прекуграничен тунел со Македонија во рамките на коридорот 8. На 4 ноември по вече взаимно съгласие с правителството на Северна Македония ще подпишем с моя колега споразумението за общия трансграничен тунел. И това ще бъде последната крачка. Всъщност предпоследната е вече в ход, последната се надявам на 4 ноември да подпишем договора за тунел. Тоа беше се во вечерното издание на вестите. Пријатно!